Доколку се донесе новиот закон за моторни возила, покрај новите и купувањето на стари поволни автомобили ќе стане луксуз за граѓаните. Со овие законски измени се предвидува цените на данокот за увоз на автомобили речиси двојно да се зголемат. На пример, доколку сега не се плаќаше данок за возило до 10.000 евра, сега тој ќе изнесува 1%. Се предвидува двојно да се зголеми давачката и за оние возила што повеќе загадуваат. Министерството за финансии и царина денеска имаше консултации со увозниците, а за утре е предвидено законските решенија да се најдат на владина седница. Реагираат и увозниците на моторни возила и граѓаните, бидејќи тоа ќе удри по нивниот џеп. Според нив, во земјава има највисоки цени за продажба на возила во цела Европа, а со измените уште посилно ќе се удри по џепот на граѓаните и по бизнисот на трговците на возила. Од Министерството за финансии велат дека овие измени се дел од проектот со Светска банка за унапредување на оданочувањето на моторни возила. Измените на уредбата се во согласност со Зелената агенда и регулатива на Европската Унија. Меѓутоа, за македонски прилики, поголемите давачки ќе значат повеќе стари автомобили по патиштата, а тоа значи и поголемо загадување.